Истражувањата покажува дека само мал дел од процентот на етикетите кои имаат отстапување. Ова е потврда дека сите чинители во системот за безбедносна храна се сериозно заангажирали, почнувајќи пред се од бизнис заедницата, граѓанскиот сектор, па и самите медиуми. Информациите за потрошувачите се многу битен сегмент и представуваат исто така еден составен дел на целокупното наше законодавство. Почнувајќи од законот за потрошувачи и посебните закони, особено ни е важно кога конзумираме храна да имаме добри информации за потрошувачите и тие да се разбирливи, значи веродостојни, да не се нели да немаме такви измамни обележувања на етикетите на производите со не секојдневни значи тврдења и стимулирање нели на потрошувачите да купуваат одреден производ заради тие тврдења.